Над 80.000 евра ќе чини овогодишното издание на Штипската пастрамалијада. Организаторот, локалните власти за телевизија Стар, денеска тврдат, над 90% од техничките подготовки се завршени. Останува да се дофинализираат работите и околу програмата, и околу логистичката поддршка и техничката организација на пастрамалијадата. Договорите, усни преговори се завршени со 99% од учесниците, останува да се потпишат договорите. Додека не се потпишат, не можеме да манипулираме, односно да шпекулираме со имиња. Телевизија Стар од свои извори дознава. Тука, на локацијата Дујле, каде ќе биде поставена големата сцена, ќе се појави балканската ѕвезда Желјко Јоксимовиќ. Потем хрватската поп пејачка Даниела Мартиновиќ, но и македонските поп и фолк ѕвезди Владо Јаневски, Антонија Гиговска, Викторија Лоба, Мартинијан, оркестарот на Џамбо Агушев. Доколку забележавте, од минатата година веќе имаме некаков процентуален добар распоред на учесници од нашата естрада, значи оние кои што може да привлечат внимание и интерес од македонската естрада и од околината. Претежно тоа се поранешните југ простори, ќе имаме од Хрватска, ќе имаме од Србија и нормално голем дел од нашите македонски изведувачи. Кај општинарите останува дилемата дали ланскиот рекорд од продадени и изедени 200.000 парчиња пастрамалии годинава ќе биде урнат. Со оглед на интересот, не е тешко да се претпостави дека годинава ќе биде уште еден во редот на рекордните, кога во прашање е надалеку популарната штипска пастрамалија.